деценија би можела да се осамостојам добро финансиски во Македонија со платата која што ја земам во моментов, не само јас, туку и многу мои врсници. Во Македонија мораш да бидеш родина на политичар, не знам, или заветен на партијата која е на власт. Actually, I'm that kind of the student what I mentioned that let's go for 3 years or 3 till 5 years abroad, gain as much experience as you can, and then come back and use them here and really help to develop the country.